Отворен пред десетина дена, Центарот на Здружението на деца и лица со попречености „Заедно можеме“ во Гостивар прераснува во омилено место за дечињата и родителите. Го посетуваат поделени во помали групи заради протоколите за заштита од коронавирус. Сепак, социјализацијата, игрите, вежбите со стручниот кадар им се од голема помош. Дечињата наскоро ќе се вклучат и во обуки за компјутерски вештини. Центарот доби донација од четири компјутери кои ќе се користат за таа намена. Освен компјутери, донацијата која стигна од Исламскиот центар Ел Фуркан од Германија содржи инвертер клима, како и комплети со логички игри. Ние као здружение за лица со посебни потреби примивме донација од четири компјутери, еден штампач, еден инвертер што е за греење на ова и неколку 10 игри, логички игри за децава со посебни потреби. Доколку сме пред Рамазан, месецот за Рамазан Бајрам, Исламскиот центар во Минхен ни обезбеди и за 25 семејства јадење за ифтар за Рамазан. Центарот на Здружението „Заедно можеме“ се отвори со финансиски средства собрани преку донации, а услугите што ги пружи се бесплатни. Тука има децава што идат секој ден, вработени се психолог и педагог. И како што реков и на свечаното отварање, дека со групи функционира ова поради пандемијата, да не ствараме гужва. И до сега сме многу задоволни од тоа што го покажуваат ова стручњаците со децава и од родителите што ги носат децава. Пак сакам да потенцирам дека во овој центар е бесплатно све, ништо не се плаќа. Децата го посетуваат центарот поделени во две групи по два пати неделно. Еден ден во неделата е резервиран за активности на отворено, прошетки, екскурзии и слично.